Европската унија го следи. Јавниот судир меѓу шефицата на обвинителството за организиран криминал и директорот на финансиската полиција. Но остава надлежните во земјава да го расчистат овој конфликт. Потенцираат и дека владењето на правото е приоритет за ЕУ. Ова е дел од одговорот за медиумите. Откако Рускovska побара меѓународна помош и се пожали на притесок од Муареми, кој пак најави и кривични пријави за обвинителите кои стојат зад претресот во институцијата што тоа предводи. Европската унија внимателно го следи развојот на настаните, вклучително и неодамнешната јавна размена на изјави. Спроведувањето на владење на правото е еден од највисоките приоритети на Европската унија. Тоа е суштински дел од преговорите кои следуваат во кластерот темели, кој прв ќе се отвори во пристапните преговори со унијата. Постоечките закони ги предвидуваат соодветните надлежности на националните власти и начините на нивната меѓусебна соработка кои треба да бидат почитувани. Ова прашање треба да се решава од надлежните институции. Вчера од амбасадата на САД одговорија дека ова прашање треба да го решат надлежните и потенцираа дека САД е вложена да се унапреди владењето на правото во земјава. Државниот обвинител, судскиот совет и обвинителскиот совет имаат надлежност и треба да го разрешат случајот докре, смета поранешната судика во Европскиот суд за човекови права, Маргарита Цаца Николовска. Овој судир зазема големи димензии и има негативно влијание на правосудството, посочува таа. Државниот обвинител веќе даде нека оценка, меѓутоа може би да треба подлабоко тоа да се испитува и посеопфатна оценка да се даде со оглед на тоа каква димензија зазема овој предмет. Значи, нон-стоп се слуша една изјава, па контраизјава, па повторно друга изјава, па контраизјава. Значи, ова во недоглед не може да. Во недоглед само оди кон негативна оценка на она што значи владење на право. Човекови права апсолутно да, меѓутоа од еден друг аспект. И она што значи независност и невршење на влијание во работата на одредени органи. Треба да покажеме дека институциите имаат капацитет сами да го разрешат проблемот, но и да не се соочиме со негативни оценки пред Европската унија, смета Николовска. Решавање на проблемите помеѓу овие два органа само може да допринесе да покажеме дека имаме владење на право и дека во рамките на тоа владење на право може да се разрешуваат проблемите, какви и да се. Негативно влијае врз оценката на тоа утре задутре кој како ќе не оценува дали можеме ние сами во рамките на нашата законодавна состојба да ги разрешуваме проблемите. Првите луѓе на двете институции кои би требало да соработуваат во борбата против криминалот изнесоа сериозни обвинувања еден против друг. Она што тлеело од предходно ескалираше по претресот на обвинителството од организиран криминал во Управата за финансиска полиција. Пред истрагата беше отворена по кривична пријава на граѓани, а со претресот се бараа сите предмети отворени по анонимни пријави.